добри рибари. Гледај жена ти да не ја разбудиш, оти ке ти списка, па ке излудиш. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ке се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да фатите. Еј, рибари, еј, фалбаџи, пак ли пијани дома ке се вратите? Еј, рибари, море, еј, будали, нека ви е со среќа па да фатите. Нема бе толку нарочка. Ај, Владе, нема. Ќе идеме кај оние дрва, не ги гледаш горе? Да, таму ми карчи она дрво у вода, тоа е јако место. Баш кај што има она у вода. Ај. Иначе имам и овде доле ловено на брзако. Ние сме спремни, само уште тие да јадат. Тие не сакат, а? На шо, на бело? На бело, да. Има некое. Има? Аха. Попадика? Не, скобалчиња се, да. Скобалчиња, а? На бело или на лепче? На лепче. Кој си знае, си фаќа, а? Да. Браво, сте. Ама лани и една година порезно. Војниче, а? Да. На леп? На лепче. На француско, а? Ами, од француско, босанско кничи. Попадика нема? Две извадов. Две, а? И ова сега, не, слабо. Слабо, да. Тешко. Водата матна или? Не. Водата е за мерак. За мерак, а? Ама риба пости за Божик. Сабајле што даде нешто, некој парче и толку, ништо. Сабајле, а? Ма, слабо. Слабо. Нема ветро од ко почна залада и толку е. Неќи да мрдне, неќи да чека. На бело, на бело? На се му мешам. Лепче, бело, црвено-бело. Заедно. Крмичка? Тоа обавезно, ете таму е. Без крма ништо не правиме, само слабо, неќи. Денот нема, ја? Ајде, ма, Абе, денов. Секој ден е ист денот. Секој ден е исто, на ветро, стално, стално си седиме. Само нејќи. Има тука нешто, има. Сега му пробав нешто на силиконско да му клам. Ланска година многу јадеше попадинката, но А, црвено. А искобало, да бе, да, искобало. Абе, ништо шо има, некое парче. Е, ова нешто поарно е, скобалче, тоа е поситни скобалчине, тоа е ништо. Попадика. Ништо. Нејќи, нејќи попадиката. А овие денови? Пред четири-пет дена даде многу убо, даде. Многу, а? Убо. Сите што дојде, сите изваја по, ич појќе по 3-4 кила. Мешано, скобал, попадинка. Ама, еве го нејќи, нек ни исто даде така, со молење. Пак даде по 15 на 20 парчина, ама денес катастрофа. На бело. И неќе, а? Не, едно само тоа. Само едно. Ова извади четири. Нејќи се, што правиме? Па водата убаво е, него. Ветар, како се вика. Дали ветрот, а? Абе, нешто има. Нешто има, нешто ни смета секогаш. Некогаш и нас нешто ни сметат. По едно, по две, а? Две му клавам да покрием. По некоја, а? Попадика или? Попадика. Попадика, а? На бело? Значи на сончање денеска, а? Еми, сега дојдовме, уште нема колку шо, да видиме, Господ даде. Пред некој ден слушнавме добро било. Не мрда. Не, а? Мртво. Добро е. Добре. Кој си знае, си фаќа веќе, да? Баш така. На бели? Да. Слабо. Слабо, а? Сега дојдов. Сега и вие дојдовте, а? Сега, да. Ајде, ќе виде. Да се надеваме се. Там, види се. Овде ќе ставам ја вода. Добро. За да си ги миеме рацеве. Тука горе, пошто не може до доле да идеме. А царчињата кај се? А ќе идам горе да фрлам крма и тоа. Царчињата имаме? Сега вие веќе овде кулом. Само најдам длабина, едно, друго. Ќе идам ја крма, ова мало да му фрлам од оваа смрдлива крма. Кој знае што ќе биде, гледај како сум да на. Види. Смрди до Прилеп. Абе, риба на солун ќе земеме. Нека иде кај сака. А мислиш дека е лесна? Не е лесна, ќе му ставам се вода и ќе се стегне. Ова е упила вода. Ова пелевина само ти дале. Нека ќе се за чорба е. Лажица, имаш и лажица. Е, кај горе отиде? Значи, Борче, сега на нов терен, а? Е, пен нов терен. Само еднаш имам ловено дека. И доста е специфичен риболовот, што е многу мала водата, рибата осеќа и многу брзо бега. Ако ќе не осети, готово крај. Али ако ја чекам убаво да иде, ќе биде добро. Ќе му ја фрламе полесно, за да дојде до нас. Го учиш Германецот, го учиш? Го учам. Шљана, шљана. Не знам, море, дали ќе биде добро. Тоа е. Ова имаме. Лично производство. Не, лично наш изум. Изум, ајде да видиме. Ама како мирис осеќаш? Само мирис има, ништо друго нема. Падна, ама не се да знаат гледачиве дека е од храна. Од храна. Многу количина има. Многу има количина. Како бетон. Борче? Borce ist der Meister auf mazedonischen Qualitätsfishing. Еве, за нашиот гостин од Германија имаме земено нешто што одговара. Цена, квалитет, ново џилит. Да можеме го наместиме за на море да лови, нели? Му објасниме на море како се лови. Претежно оди на море на Хрватска и таму лови. Чек сега да најдеме, му ставиме прво. Ќе ставам основен конец 16-ка, а после ќе ставиме и 12-ка, пошто на овој терен треба да се лови со полесна спрема и помал, да речеме, диаметар на конец. Стај го на некое дрвце, вака многу ми иде споро. Е, ме га те разбира све. Да, да, разбира, веќе разбира што да прават мука овде со нас цел ден. Интернационален сум. Интернационален е, бе, он. Интернационален. Е, супер. Значи, сега еден конец, па уште еден друг. Колку метра е се? Метра, метра. 150 метра. Das ist 100, 100, 100, 150, yes. 50, nein, 100, ja, ja. 150, ja. А, 100, 150. Ја, 150. Ја имам за тука 0,5, али не знам дали тој ќе врши работа. Да му ставиме 2 грама. Пошто Рамис ни даде некои информации дека на 2 поише јаде. Па ќе видиме. Силикон. Штопер. Да, штопер. 300, три. Видиш? Видиш. Ова, ова, овака. Океј? И само еднаш. Кварц и толку. Виде, затегни. Тоа е тоа. И ова кинеш. Има се интернет. YouTube ќе гледаш. Ќе идам се ловцата кај ми се. 2 грам? 2 грам, ја, ја. 2 грам. Ја. 2 грама, да. Океј. Пази. Нема, вака нема да иде, сфаќаш. Мора малку. Оп. Drehen, bisschen drehen. За крај. Ende. Yes. Радован, да не ти преведувам се океј, што значи, молим те. Цел ден ви преведувам од германски на македонски. Замар. Виде како? Па се замар, пише ја. Чекај, Анди. Не е таму, пушти. Иде? О, супер. Му фали уште едно оловце и ќе биде топ. Длабочина измериме прво. Не, не, тука нема да ловиме, ќе идеме онаму горе. Е, нож имате? Да, да, this is, no, I don't know. Bosnia. Bosnia. From Bosnia. But the name is Francus. Francus. Francus hleb. Brod. Ja. Ja. Hleb. Идеме, ајде. Ајде, сега ако не фатиме некоја риба. Дај, да видиме. Види. Ево вака. This first. Окей? Das ist System. Das ist System. Okay. Супер? Ja. Добро. Е, тука. Сега да видиме да нема некои закачки. Дубина е таа. Окей, дубина. Окей? Окей. Тука, покрај. Ја. Сега да фатам, чекај, чекај, чекај да наместам дубина. Е, така, добро. Добро, гледај, пушти малку. Оп. Окей. Чекај, чекај, чекај. Чекај. Ти се влече. Чекај, дубина. Чекај малку, да видам ја. А? Ајде. Ајде да видам сега. Пушти конец, пушти. Пушти, конец, конец. Окей. Опа, супер. Пушти, пушти, пушти. О, затвори, фати со рука. А? Затегни, затегни. Е, е, тоа, е. Пуштај, пуштај, пуштај. Ино, гледај се, овде, овде. Оп. Е, суплетка. Direkt weiter. Директ, директ. Okay. Виж, вака, директ. Das ist was für Profis. Помалку. Топ, доста. Ама мус би? Мус. Muss. Muss höher. А. Muss höher. Тоа ако иде така, добро. Е, сега пушти. Окей. Окей. Риба? Fisch, Fisch. Риба, бе, риба фативме, бе, човече. На прво, е. Маестро. Браво, бе, Анди, бе, браво, бе, види, а? Да. Голема. Види, бе, Fisch. Ајде, Анди, добро, добро, не моте. Охо, попадика крупна, браво. Ајде, три, четири, оп. Да, попадика. Direkt. Браво, бе, Анди, бе. А, виде? Так, так. Еј, што си? Мајстор ќе станеш и ти. Држи. Држи ти ова. Ја ќе ти откачам, бе. За мајстор ја мора да откачам. Е, супер. Супер, е. Чек сега да сменам црв еден. Мора да ставиме нов. Њој. Држи. Држи ти да. Браво, бе, Андре. Маестро, бе. Ja, Porsche ist ein Meister. А? Porsche ist ein Meister, der zeigt mir alles, wie es geht. Also. Ајде, ти. Сега пушти пак конец. Опа. Ајде. Иди малу поблизу, само пази да не паднеш. Е, така. Еве, Радоване, види, и тоа убава попадика, бе. Оп, оп, оп. Не оваа пчинска, оваа црноречанска. Ќе фатиме десетина за пржење да имаме. Па ќе видиме. Другото ќе пуштам. Бегајте, ајде, Анди. Црнци, сега. Црнецот се спаси Анди, ама други веќе видиме. А? Малце посложено за почетници, вакви сложени услови, тарња од сите страни и дува ветер. Не е баш толку едноставно. Опа! Многу гледи, да. Браво, види, ама ти се спаси црнецот. Што ти, ти дали си имаш спасено? Ја не. Шо прави ова? Само укра. Сега немаме ова. Кепче. А он го плаши, а? Па да, ама ја, не е такво за крева. Бегај, млада. А не е овој за крева. Чекај, три, четири, три, три. Еј, Владе, и запамти една работа. Ти кажам, ова е еден момент што треба да го запамтиш. А што сум видел, твојата трска е многу јака. Слабиве трски. Кој ќе ја дигнеш така, пушти ја на рибата на земја, немој да ти удира на трска. Одма се крши трска. Тоа на овие трски, тоа се случува. Некој не знае, ќе ја задржи на тој, ќе ја скрши. Рамче, Рамче, попара ги. Појди полево, појди подесно. Сигурно зашо? Не. Прв. Нема врска, кај да застанеш, ујде, само еден, два удари имаш и Значи мало лепчево, да? Мало лепче и го зима. Оваа година да не заборавиме бојник да ловиме. Голем. А? Ги плашам, да. Три, четири. Кај застанав сегде по две пати. Толку да си одиме. Па на француско. Ко немаме германско. Анди не донел германско, мораме на француско сега. Ова ќе го спакуваш како книга и еднаш ќе го боснеш. Е, тоа е тоа. Ќе го спакуваш. Као што го диплиш чаршафот, така ќе го здиплиш тоа. И ќе го боснеш. Еве, оп, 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 одма ја зима, бе, мајка. Добро, шо е мајсторија? Не знам. А? Сега денес нема мајстори никаква, гледа стапа како иде шандрама. Ни нагоре, ни угоре, ни удолу. Ајде, ја само објасни тоа лепчето, како ти тоа го пакуваш. Значи, кој не знае леп да става, нека си користи француски леп. Има француски леп, не мора некој поскап да биде, македонски леп од мајстор Лазе. Е, овака ќе го спакуваш као чаршаф, на еднаш, на два пати, е, овака, и само ќе го боцнеш низ тоа. Колку може повеќе, толку. Ако евентуално се растури, пак ќе се боцне, ќе се нанижи како, е. И тоа е тоа. Ето го, мислам. Види го. Ама ова мајстор ме научи. Мајстор Драго ме научи ова како се фаќа овде риба. Он ми одржа лекција и сега си знам. Ете, драги колеги, денеска се наоѓаме на Црна, измеѓу Прилеп и Битола. Зимски период, ладно, значи денеска е ветровито, доста лошо време. Меѓутоа се обидуваме да изнудиме некој удар, некоја риба да фатиме. Па од овде, од онде, значи префрлајќи се од место на место, по две-три рипчиња. Wie oft machst du? 10? Не, колку сакаш. Повише, подобро. 8, 9, 10, можеш и 8, 9, 10. Океј. Еве ти. Иди, фаќај сега. Стави црв, има црви тука. Или ги идеш таму? Идеш таму? Nee, ich gehe zurück. Еве ти. Zurück, а? Zurück. Да. Ајде, фала. Нема проблем. Ајде, маестро, ајде. Бистро нека е. Радован. Да се вратиме ние на старо место да фатиме, пошто таму си има смирено. Ево. Иде. Виде ли? Видов, бе, маестро, бе, видов. Ето, ето. Тоа е од нашиот риболов. Ние сме присутни на река, бидете и вие. Еве се трудиме колку може. Е, па, не можам бе, Радован, го фатив, што да правам, сега виде. Не можам да одјавам емисија. Не можам да одјавам емисијата, али ќе мора да се одјавиме, доста е, се стемни денот, толку е. Толку е и времето, keine Zeit. Денеска имавме гостин, почетник рибар, преку кој што се обидовме да помогнеме, еве, и на сите да им укажеме, значи на сите кои што се заинтересирани и сакаат да го пратат овој спорт или оваа рекреација, може, значи, да си излезат на терен со некој поискусен колега и да си ловат риби. Она што за нас останува, значи, еве, на некој начин оваа година да ја завршиме со еден ваков зимски ден. Нормално дека и од јануари, значи, ќе си продолжиме ние да си одиме по риби. Не значи дека со завршувањето на годината завршува и сезоната, меѓутоа се потешко и потешко и се пократко, значи, пократко време на река може да се биде, со оглед на тоа дека е доста ладно. Денеска ловевме на француско лепче, значи јас се трудев на француско лепче да ловам. Не фрлавме многу крма, со оглед на тоа дека ова е зимовник, тука има доста риба, а пожелно е, значи, да се фрла крма, за да ја задржите почесто на место. Што друго да кажеме, користевме еден предвес кој што е 0,10, основен конец 0,12, тука се користат лесни спреми, 1,5, 2 грама тапа, во ретки случаеви до 3, ако е поголема водата, значи се лови претежно по крајот, заради тоа што рибата се крие во самите, значи, треви, кои што сега се потопени, со оглед на тоа дека е зимски период и водата е малце поголема. Тука денеска сме заедно и со Владо, со Андреас, од другата страна ни е Рамис. Вади, вади. Ау! И ти ко мајстор, Му ги избркав рибите, да. Па ти викам не може да одјавиме. Водата беше малку чакрлија, што викаме ние, заматена, и тоа е добро за овој терен. Ако е бистра, многу рибата ќе се плаши, многу ќе бега. Еве и сега се осеќа како се повлекува, значи, сепак се трудиме на некој начин да изнудиме некој удар. Останува да ја одјавиме оваа година и да ви посакам се најубаво во наредната година, да бидете покрај река, да бидете здрави, живи, сите рибари да ни бидат и што повеќе, да имаме што повеќе убави денови, да имаме што повеќе колеги на река, да се однесуваме, значи, согласно, значи, и бонтонот на рибарите, фати, пушти, кој може, кој не може, колку може нека си фаќа, меѓутоа дел од рибата и да си ја враќа. Тоа останува, значи, како моја порака до вас и што знам, гледајте Рибарска вистина, уживајте покрај малите екрани, па во наредната година пак се гледаме. Еве го, пак удри, што да правам сега? Ова за одјава. Јаде, за одјава, за одјава. Е, опа! Ајде, бистро, драги мои, чекај, фати ја у кадар, можеш да фатиш. Бистро, драги мои, нека е за убаво.